Зашто Твое е царството и силата и славата на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Во името на Отецот и Синот и Светиот Дух, возљубени празникољупци, еве не и годинава на молитвен собир, за да го прославиме Бадник, денот пред Божик. Сношните коледарски огнови со кои им се придруживме на витлеемските пастири, го најавија празнувањето на настанот што веќе повеќе од 2000 години се чествува меѓу народите кои ја видоа и тргнаа под звездата на Витлеем, над Витлеем, им се придружија во пеењето на ангелите. Тајната на Богораѓањето секоја година и за секоја генерација во изминатите 20 столетија била и останува настан од кој извира постојана радост. А радувањето е највозвишеното чувство што ги исполнува човековото срце и душа. И ништо не може да ја замени радоста од празнувањето на спасоносните настани. Ви соопштувам голема радост, која ќе биде радост за сите луѓе, била објавата за Христовото раѓање во Витлеем. И таа тајна, скриена од вековите и родовите, се открила кога се исполнило времето, Бог од љубов се роди како човек. Ете, со такво чувство да му приидеме и ние на празнувањето што веќе го започнавме и да се потрудиме да ја разбереме и смислата и пораката на настанот и празникот. Божик најдобро ќе го одбележиме ако покажеме дека нашето срце е подготвено да го прими во себе и да биде и пештера и јасли за Богомладенецот, ако покажеме дека Бадник ни е секој ден и дека Бог постојано се раѓа во нашите души. Честит празник и за многу години и на кумовите минатогодишни и годинашни и на сите што се радуваат и денес и утре и постојано во Господа, вечниот Богомладенец. Амин за многу години. Голема чест годинава ми ја укажаа скопските бадникари. Јас да бидам кум за Скопје за 2014 година. Ова го прифаќам како голема награда, што еден скопјанец христијанин може да ја доживее. Верувам дека кумството Бадник и Божиќ мене и на моето семејство во новата 2014 година ќе ми донесат здравје и среќа. Искрено, сакам пораките за љубов и мир, благосостојба, здравје и среќа да влезат во сите домови, во сите срца, да допрат до сите души. Посебно ми е драго што кумството го предам на Тоде, мој драг пријател и човек од кого ги учев првите приватни, би рекол, мои искуства во бизнисот. Значи, на времето додека студирав, работев во бутик Панда, познат бутик во Старата чаршија. Така да, еве, сите овие години, тоа е едно искуство, би рекол, животно, пред се ми донесе успех и во професионалниот дел и со голема чест и задоволство му го предам бадникарскиот кум оваа година.